Добар ден, почитувани, и денеска од Центарот на Прилеп на различни теми и секако актуелни теми. Денеска разговараме на комуналните теми со директорот на јавното комунално предпријатие Комуналец Рубин Абрашовски. Тој е тука со нас во студиото, онака како што најавивме и во текот на вчерашниот ден. Ќе говориме за она што е актуелно од работата на ова јавно комунално предпријатие. Верувам дека директорот ќе презентира она што и граѓаните имаат да прашаат, но исто така, дополнително од оние прашања кои што се веќе подготвени, можете и вие да се вклучите, доколку се вклучите во нашата програма на телефонскиот број 075-351-015. Можете исто така да прашате во порака или во коментар на Facebook на нашата официјална нова радиопела страна, радиопела 96.8 FM, и секаде онаму каде што во моментов не следите преку видео или пак слушате аудио, бидејќи одиме во живо на три платформи. Јас ќе посакам добро ни дојдовте, за прв пат сте во студиото на радиопела. Добро ви најдов, за прв пат сум, се надевам не и за последен. Добар ден за сите слушатели и гледачи на вашиот портал. Се надевам дека ви е пријатно, иако рековте дека ќе биде жешко столче, но нема да биде жешко столче, верувам. Пријатно е, ќе бидеме коректни. Со пријатни лижи и добар разговор. Сигурно. Она што најпрво би започнале во овој разговор е, ние добиваме на редовна неделна база или некогаш дневно и по неколку информации од нашата колешка Лилјана за активностите кои што ги има јавното комунално предпријатие Комуналец, пред се за активностите за создавање на нови паркови, чистење на диви депонии, но она што нам ни остави впечаток е во текот на вчерашниот ден, беше за чистењето на дивите депонии, тоа на истите локации кои што пред неколку месеци екипите на Комуналец го расчистуваа. Зошто тоа се случува и зошто се повторува да се создаваат диви депонии онаму каде што имало и да се вложуваат, да се инвестираат средства од граѓаните, од нас, за да повторно се чистат истите депонии? Што може да се направи? Има ли решение за ова? Ева, ќе почнам за дивите депонии. Тие се еден од горливите проблеми на нашиот град. Како што и вие кажавте, секоја година некои по два пати, по повеќе пати се чистат. Со самата акција на чистење се троши и одредена сума на средства. Тие средства, доколку не би се трошеле на повторно чистење на дивите депони, би се принаменили, да речеме, во подигање на нови парковски површини, засадување на нови дрвца или рехабилитирање на постојачките паркови. Е, сега тука некоја навика на нашите граѓани да го условно депонираат градежниот шут или некој друг отпаден материјал до најблиското место и на тој начин создаваат дива депонија. Може ли да се стави крај на ова, еве да речеме со одредено електронско следење и на крајот на краиштата, ако не може поинаку, нека биде тоа и казни, заради тоа што рековме, за сите нас се однесува, тоа се средства од сите нас. Точно. Па некој дигитален мониторинг, бидејќи дивите депонии се детектирани. Тие се повеќе локации во минатото. Често се работат, детектирани се, би може да се постави некој дигитален мониторинг. Ние како комунално предпријатие, во Алката, сме последни извршители, ги чистиме тие диви депонии. Има инспекцијски служби кои би требало да излегуваат и почесто на терен, па може би се затекнал некој што депонира на лице место. На лице место, да. Како е тоа решено по другите општини? Дали има веќе некаде таква дигитална платформа каде што се следат дивите депонии за да може да се реши проблемот? Од комуникација со мои колеги, овој проблем е на секаде ист. Истиот проблем на истите места, истите години, исто работење, повторно работење, повторно трошење на народни пари, наши пари од граѓаните. Веројатно ќе дојде време кога и граѓаните ќе сватат дека само ја уништуваме природата, а парите можеме да ги пренамениме за други добри работи. Се наметнува прашањето дали е потребно некое законско решение, што би се рекло централната власт да поведе сметка за овој проблем, бидејќи е генерално во цела Македонија. Дали сте алармирале, еве, од Кајна со Прилеп за вакво нешто?
ние алармираме, а има и закон за комунален ред. Во законот за комунален ред добро стојат многу работи, кои се права и на граѓаните, кои се права на институциите во државата и јавните предпријатија. Треба да се почитува тој комунален ред и самото име кажува, би се вовел ред. Може би не најнаш, ама со тек на време би се вовел. Тоа рековме едно од најактуелните прашања, но она што следи, како човек, како прилепчанец, нашето граѓанин, би ве запрашала во однос на чистотата на Прилеп. Не со очи на директор на јавното комунално предпријатие, но како со граѓанин. Дали сте задоволни од хигиената, од чистотата на Прилеп, особено еве да речеме во централното градско подрачје, но и во населби кои што да речеме за одреден период се повторува да има повеќе смет отколку што е потребно. Доаѓате од која населба? Населба Џогдер. Колку сте? По старите градски населби. И самото движење, дали до работно место или до излегувањето, популарно речо, ние излегуваме во чаршија, ги забележувам, таква и ми е работата. Сите они работи кои ми фалат, ми недостасуваат. Генерално, прво како човек, а потоа како прв човек на јавното комунално предпријатие, сум задоволен од чистотата на градот, меѓутоа секогаш може повеќе и подобро. Ние се стремиме и повторно би се обратил до граѓаните, повторно бараме помош од истите тие граѓани, за да не се да враќаме на некои исти работи, да ни помогнат да и користат услугите од комуналното предпријатие, градот ќе биде уште почист. Кога зборуваме за услугите на јавното комунално предпријатие Комуналец, неодамна беше објавен тендер за користење на привремени вработувања, односно стануваше збор за одредена сума. Јас би ве запрашала дали таа сума се однесува на годишно ниво, колку би било тоа месечно и дали е потребно да се објавува таков тендер за привремени вработувања. Колку реално на јавното комунално предпријатие Комуналец му се потребни работници и за што најмногу, за да може услугите, како што и сами рековте, да бидат што подобри и подостапни до граѓаните. Ланската година ја затекнавме како јавно комунално предпријатие без план за вработување. За оваа година имаме план за вработување, меѓутоа ќе кажам, секогаш јавното комунално предпријатие има потреба од оперативци. Во овие средства кои се обезбедени за привремени вработувања се предвидени сите оние активности што се на терен. Или да објасниме, по пластично да кажеме. Точно, метење, косење, подигање на смет. Административни службеници не, сакам да ги запознам граѓаните, тие места ке се надополнуваат со секој заминување во пензија. Како и на една седница на Советот на Обштина, јас реков дека бројката на вработени, додека јас сум директор, нема да се зголемува. Колку е моменталната? 373 моментално вработување имаме. Инако за појаснување, на 23.11.2011 година, јавното комунално предпријатие го затекнав со бројка на вработени од 423. Некој ќе речи голема разлика, проценивне дека треба да се намали бројката, за да може да обстане ова јавно комунално предпријатие. Кога зборуваме за привремените вработувања, да, колку ви се потребни на, дали тоа е сезонски или е месечно или на годишно ниво и за која сума станува збор? Сумата беше јавно објавена, како и бројките, така и сумата. Тендерот е 20 милиони денари, што не значи дека сите средства ќе бидат потрошени. Лани потрошени 15 милиони денари, ви кажав токму зошто годинава ќе има некоја трансформација на работни места и оние кои работат подолго време треба да им биде решен работниот статус. Да, има ли луѓе кои што работат по неколку години, а се уште немаат решение за вработување во Комуналец? Спомнав и треба да им се реши и нивниот статус. Бидејќи се потребни. Од оперативци никогаш доста. Да. Реално, колку оперативци се потребни за одржување на јавната комунална хигиена во Прилеп? Моментално,
преку времени вработувања имаме вработено 50 работници. Толку е бројката со која што би се оперирало? Да. Дали тоа би значило дека во текот на годината тие 50 луѓе кои што ќе бидат привремено вработени, ќе останат и трајно вработени во комуналец? Би требало, ако не оваа година, наредната година, тие се потребни, како што реков, тие се оперативци, луѓе од терен. Нема вработено канцеларски, популарно речено службеници, административци. Граѓаните исто така реагираат и за сметките за јавната комунална хигиена или сметките кои што доаѓаат, а тие се повисоки. Зошто се повисоки? Дали има начин и можност тие сметки да се намалат? Или пак со оглед на времето во кое што живееме, инфлацијата и кризата во која што живееме, можеме да очекуваме и дополнителен пораст на овие сметки? Ова непопуларна мерка, во секој случај, падна на терет на граѓаните. Меѓутоа, во минатото требало, како се зголемуваат животните трошоци, така требало да се коригираат и цените за комунална такса. Граѓаните да ги запознаеме, дека цените за комуналната такса не се променети од 2006 и 2008 година со други цени на енергенци, со други цени на резервни делови и со друга плата на вработените. Како што знаете, минатата година и покрај тешкото работење на сите комунални предпријатија, не само комуналец, имаше изголемување на минимална плата, секогаш малку е таа плата, година повторно има корекција на плата, сето тоа е од буџетот на комуналец, енергетската криза, нафтата достигна 110 денари, цената на електричната енергија ја осетија и граѓаните по нивниот џеп, појде во граници до тогаш невидени и резервните делови си го направија своето. Меѓутоа, и во минатото, требало да има корекција на цените. Јас верувам дека имаме слушателна линија или наш сограѓанин кој што го следи разговорот на Facebook. Добар ден, ако се слушаме, кој се јавува, да ни се представи, имате ли прашање до нашиот гостин, господин Абрашовски? Повелете. Ало? Добар ден, дали се слушаме? Добар ден, се слушаме? На Радио Пела. Да, повелете. Сакам едно прашање да поставам до директорот. Повелете. Дали ќе има некој сериозни законски санкции за овие што се, да речем, што прават диви депони, пошто ние сме жители на кај Маркова чешма викенд на селба, и сега еве нека излезе на терен позади милина пред милина, прлано е азбесни табли, то макар што во Алинци не се дозволува да се прлане, на периферија ке ше шетаа деца, камења се тркала од озгора, значи и пријавено и в полиција никој ништо не превзема. Ова е абсурдно, нема веќе толеранција. Значи тој е... Станува збор за Маркова чешма, рековте, тоа е дива депонија која што веќе... Сега е ова нова депонија, пред милина од десна страна, може еве да излезе слободно на терен, се гледа, она не е купче, нешто е... Онде е со камиони се, да речем, прашање. Има преку 10 на камиони, скипано азбесни табли, што нема, нема што нема. Нешто што е најштетно што... Да. Значи, стварно е сериозна работа. Останете на линија, останете на линија, ќе го слушнете одговорот од господина. Поздрав до слушателот. Таа депонија е детектирана и прва наредна што ќе се работи. Може би од утре. Инаку, сигурно сте запознати дека ланската година детално го исчистивне делот кон викенд на селбата Маркова чешма. Ами, морете, значи, исчистено беше лани. Повторно ќе го исчистиме. Кај реката на Кајзерато сега пак исто е бетар направено, да речем, тоа е од несовесност, значи сепак е до културата на нас, да речем, али ова со некои работи што се тука луѓе бавчи садиме отровни материјали што нема, стварно не знам. Имаше некни видов и на Facebook споделено од некој лице како е сето направено Петар од Алинци 2. Значи, како што кажав и во програмата,
ние ќе изчистиме валката на нештата, ние сме последни. Нашата работа ќе ја завршиме. Казните се на други институции. Рековте дека пријавивте и во полиција, дали пријавивте и во општина, бидејќи има комунални инспектор? Во општина беше пријавено и нека треба барање, не знам што, па петиција, не знам што ќе правиме, петиција. Значи ли кажам? Значи, како надлежни да се излезе на терен да видам некој ако сноси одговорност. Патот кон викид на селбата Маркова Чешма, точно позади Милина, ќе биде чистен. Почнувајќи може би од утре, ако дозволат временските услови. Благодариме за прашањето и што не следите. Благодариме. Да, останете на линија, доколку имате друго прашање, слободно можете да се вклучите повторно. Инаку, уште еднаш да го повторам телефонскиот број 075-351-015. Исто така можете да не контактирате во порака или во коментар на Facebook страната, каде што во моментов не следите со видео и аудио, или пак доколку сакате, исто така можете да се јавите и на телефон. Директоре, значи очигледно дека има проблем со овие диви депони и мора да се најде некое решение кое што еве ќе биде добро за сите нас. И самиот слушател кажа, мора да биде тоа решение систематско, секоја институција да се преземи својата обврска. Ние како комуналец ќе исполниме нашата. Лижаните гледаат, за многу брзо време, може би после празниците, сето што е направено диво джубриште кон населбата, ќе биде чистено. Каде најмногу има од овие депони? На периферијата, предпоставувам, на градовите? Влезовите на градовите, влезот на градовите, кон Дамница, кон Виштачкото езеро, делот за обиколниот пат од Лукоил кон Салида, да речеме, лево-десно, кон Мажучиште, паркинг просторот, два пати, три пати, лани го чистене, повторно ќе го чистиме, ги детектиране. Работничкиот универзитет, еве, централно подрачје, и тука градежен шут, го изчистиме, повторно треба се изчисти тој простор. Само да има трпение граѓаните. Ние излегуваме на терен секојдневно. Така. Кога сме кај депониите, едно прашање што се однесува на регионалната депонија, да, која што веќе се заговара повеќе години, не знам ни самата колку, можам да речам 5-6 години. Последна информација е дека регионална депонија ќе има во општина Новаци. Да. На каков начин би функционирала и како општина Прилеп би се вклучила со оглед на тоа што има одреден систем на функционирање и прибирање на отпад од повеќе општини кои што се во делот на Пелагонија? Еве да ги запознаеме слушателите и гледачите дека таа регионална депонија треба да ги обслужува општините од општина Дебарца до Крушево и општина Долнени. Пелагонискиот район, Преспанскиот и Охридско-Струшкиот до Дебарца. Нашиот град, нашата општина, ќе биде претоварна станица. Локацијата треба да биде постоечката или некаде во близина Алинција, знаеме сите. Е сега обврска на нашиот град, јас сега ќе зборувам за нашето предпријатие и за нашиот град, ќе биде што помалку отпад да однесеме на таа регионална депонија, бидејќи ќе има одредена цена што ќе окошта градот и јавното предпријатие депонирањето на отпад на регионалната депонија на Васи. Што значи нас преку потребно ни е во најскоро време да најдиме сила и можности да ја подготвиме фабриката за секундарна селекција на отпад, да го преработиме постоечкиот отпад што го депонираме сега на нашата депонија, за помалку отпад да однесеме на регионалната депонија. Јавното предпријатие, државно јавно предпријатие, би требало да се формира до март месец наредната година, 2024 година, а веќе 2025, може би 2026 година, да профункционира. Прилеп ќе биде само претоварна станица. Колку такви претоварни станици ќе има од овие општини кои што ги напоменавте? Значи, би требало да има, секоја општина треба да има претоварна станица. Има работни групи, има од секоја општина представник во секоја работна група и треба да го дефинира точно, бројот се знаеше, а местото каде ќе биде претоварната станица.
Ние продолжуваме со прашање од нашите слушатели и гледачи. Има едно прашање од две прашања. Сама сум во стан од 60 метри квадратни и плаќам 377 денари за комунали. Што ја 4 години предпоставувам дека исто плаќала, што јас трошам повеќе од вашите услуги, а во некои станови нема ни жители, а плаќаме исто. Ве молам за одговор зошто цената е висока. Значи, 60 метри квадратни стан плаќа 377 денари. А четворица, да. Порано живееле четворица, плаќале иста цена. Како? Методологијата за пресметка на цената е од метар квадратен покров. Што значи дека може во некој помал стан живеат и повеќе жители, повеќе луѓе, а плаќаат помала сметка. Сега за сега методологијата за пресметка е од метар квадратен стамбена површина или и дворно место, онаму каде што има, да речеме, индивидуални живеалишта и друга цена за дворното место. Значи, методологијата на пресметка е таа. Значи, методологијата не е според создавање на отпадот колку домаќинството создава, туку по метар квадратен на покрив и на дворно место. Да. Цена да јаме во еднина би можело да се коригира на некој друг начин. И на Фейсбук има коментар. Ајде да видиме каков е коментарот. Само еден момент. Значи, дали на... Во однос на методологијата, дали до сега се размислува, дали нешто се размислува да се промени или тоа ќе се чека создавањето на новата регионална депонија па на таков начин да се мери и отпадот? Веројатно ќе биде така, бидејќи цената на количината на отпад што ќе се носи на регионалната депонија ќе одредува регулаторна комисија или нешто слично како одредување на цената на водата. Има некој минимум и некој максимум и во тие рамки да може да се коригира цената на, во нашиот случај, за комуналната такса. За водата е така, меѓутоа, во иднина може би ќе биде така. Регулаторната комисија да одредува цената на комуналната такса. Да, како што е за вода, да, така и за отпад. Дали директорот Абрашовски е оптимист за имплементација на европско управување на отпадот во јавното комунално предпријатие Комуналец и колку е оптимист, дали верува на поголеми инвестиции во управувањето со отпад? Прашање од слушател во инбокс кај нас. Јас сум оптимист. Долги години сум во јавното комунално предпријатие, инако јас доаѓам од секторот паркови и зеленило, меѓутоа нашите активности се поклопуваат. Прилеп, како општина, е општина со најразвиена примарна селекција. Тоа ми дава надеж и оптимизам дека можеме да отидеме и едно ниво погоре. Ние има што сега го имаме, некои општини го немаат ни почнато. Да, примарната селекција. Во делот на селекција. Так. Сум оптимист, спомнав кога биа подготвиле и пуштиле во употреба и фабриката за секундарна селекција. Ќе го потврдиме само нештото. Само да напоменам, во однос на дивите депонии има коментар за несовесноста на одредени сограѓани со продолжување, со фрлање на отпад, онаму каде што ќе му текни, граѓанинот предлага казнување со затворски казни во однос на тоа. Јас тука не можам да кажам. Би продолжила со уште една тема, значи многу теми се одработата на јавното комунално предпријатие Комуналец, а тоа се... Се што ви интересира. Кучињата? Уште едно прашање, има колку пари дадовте за чистење на депониите минатата година? Минатата година за чистење на дивите депонии локалната самоуправа потроши 2,5 милиони денари. Спомнав и предходно, кога таа сума би се вложила во некои други работи, како подигање на парковски површини, рехабилитација на постоечките, создавање на други вредности, каде би биле сега? 2,5 милиони денари, да, минатата година. Оваа година предпоставувам дека висината би била отприлика. Тука би била. Но исто така, општината дава пари и за луѓето кои што се оштетени, бидејќи се нападнати од кучиња скитници. Не знаеме колку искрено еве на годишно ниво се исплаќаат пари за тоа,
Луѓето навистина секојдневно се жалат, има пријави до полиција кои што стигнуваат до нас дека практично секојдневно има пријави за каснување од куче скитник. Како ќе се реши тој проблем? А вака ќе почнам. Вистина е дека се соочуваме со еден од најголемите проблеми во моментов, кучината скитници. Во минатиот период сите граѓани на Македонија видоа што се случи во Струга. Не станува збор само за прилеп, генерален проблем во цела држава. Пред некој ден исто и во Скопје имаше напад, 4 регистрирани случаи беа во Скопје. Па имаше како дете влегло во дворо, па беше со какви последици. Ние максимално сме излезени на терен. Со овој примитивен начин на заловување на кучина, а работиме, или во бројки, 2021 година ја завршивме со 92 заловени, третирани кучиња, стерилизирани, кастрирани, прочистени, ставен чип и вратени на местото на заловување, или популярната мерка, фати, залови, стерилизира и пушти. 2022 година, околу 110 кучиња беа на истиот начин третирани. Оваа година, заклучно со месец март, негде околу 30 кучиња се третирани. Повторно, би упатил една молба кон љубителите на кучиња да ги регистрираат нивните кучиња, да ги стерилизираат за да се намали бројот или популацијата на бездомни кучиња, да ги вакцинираат против болести, а дека бројката е голема, е голема. Меѓутоа, излезени сте максимално на терен, со овој примитивен начин можеме толку. Во моментов има тендер во локалната самоуправа за обезбедување на пневматска пушка и ловилки за нови, за заловување на кучиња по современ начин. Возилото веќе е добиено, меѓутоа чекаме да биде префрлено во собственост на јавното комунално предпријатие. Дали тоа ќе го реши проблемот? Нема да го реши проблемот. Проблемот нема да го реши, меѓутоа бројот на бездомни кучиња ќе биде знатно намален. Имаме ли една бројка колку годишно, не во пари, но колку луѓето реагираат и до нас како медиуми, на каков начин со овој проблем генерално во Македонија и тука еве прашање, потребно ли е некакво законско решение кое што ќе обезбеди вие како комунално предпријатие на полесен начин да се справувате, а граѓаните да бидат побезбедни? Во моментов, нашите ингеренции се тие. Да го заловиме, да го третираме и да го вратиме заловеното куче на местото на заловување. Не можеме поинаку да третираме. Доколку покажи заловеното куче одредени знаци на агресија, има некој дополнителен третман. Така. Во однос на паркови и зеленило, спомнете дека вие доаѓате да. Од тој сектор, навистина Прилеп може да се пофали со многу паркови, убави, паркови кои што бараат рехабилитација и сами рековте. Така. Веќе време и период кога почнавте да работите и на тој план. Каков е планот за оваа година во однос на тој сектор? Ќе имаме ли нови паркови или пак ќе се работи само за рехабилитација на постоечките? Ќе има и нови паркови, а бидејќи временските услови не дозволија и претходно почнавме со рехабилитација на постоечките. Се менуваат летвичките на клупите, се бојасуваат реквизитите детски, онаму каде што треба да се пресеја, се пресејува. Нормално, ќе има засадување на сезонско цвеќе и нови паркови, нормално. Морам во соработка со локалната самоуправа. Сигурно. Морам да ве запрашам, години наназад јавното комунално предпријатие Комуналец имаше и свое производство на цвеќиња. За жал тоа го немате сега. Верувам дека значаен дел од инвестициите одат и во тој дел. Се размислува ли да се започне еве да се продолжи таа дејност, како да речам, во однос на и цвеќиња и дрвја кои што можат да се стопанисува со нив? За жал во минатите десетина можеби години ја немаме таа дејност во минатото. За нашите потреби произведуваме цвеќиња и одреден број на дрвца. Размислуваме, имаме некои идеи, само дај да видиме дали можеме да ги оствариме. Колку сте во можност да ги остварите?
Da. Da. А, ја само да запрашам дали имаме уште некое прашање. Па дали, во... дали според директорот Пилепич изград тоа го одговори? Да, на почетокот кажа. Најчист град во Македонија. Ова се не поправи. Го велам јас, ова не го велам јас, луѓе кои го посетиле градот Прилеп. Од странство беа луѓето. А во однос на селекцијата на отпад, знаеме дека Прилеп е меѓу првите да. Во Македонија и најдобар во тој дел кога станува збор за селекцијата на отпад. А, дали нешто дополнително ќе се прави и што се презема на тој план, бидејќи како што и самите рековте, мора да се подготвуваме за она што следи, а тоа е регионалната депонија во, во Новаци. Што можат граѓаните да очекуваат? Граѓаните можат да очекуваат подобра услуга, навремено и квалитетно подигање на како на комуналниот смет, така и на пет амбалажата. Имаме два камиони со две вози да се излегува на терен. Едното е за комунален отпад, другото возило е за хартија и пластика. Ние сме лидери во Македонија по селекцијата. Годишно собираме околу 1000 тони хартија, собираме околу 100 тони пластика, 50 тони најлони и нешто лименки и некои други пластики што тешко се преработуваат. Покриваат дел од трошоците, меѓутоа не го покриваат работењето на тоа одделение. Повторно, употребуваме средства од буџетот на јавното комунално предпријатие. Не, споменавте стаклената амбалажа, има ли можност таа посебно да се рециклира? Тоа би било посебен сектор во јавното комунално предпријатие? Сигурно имате забележено звона зелени поставени на одредени локации во градот. Од пакомак. Тие се од пакомак, тие го подиграат. Значи, на тој дел, да. Така ќе оди решението. Да, да, да. Имам уште едно прашање. Дали кога ќе функционира регионалната депонија, сите ќе не заболи по джебот, дали ќе има стриктни правила кон однесување со отпадот, дали ќе треба да селектираме повеќе за помалку да плаќаме? И кој се ќе го контролира тоа? Значи, спомнавме, регионалната депонија би требало 2025-2026 да профункционира. Кажав, ќе треба помалку отпад да се однеси таму. Па, ако се однесуваме како што треба, не би било сето на, на джебот, по джебот на граѓаните на Прилеп. Совесност пред се. Само совесност. Јас кажав и за цените. Во минатото не биле коригирани, а требало и морало. Дојде за жал период во време кога јас сум прв човек на јавното комунално предпријатие. Се одлагале проблемите, и дојде да се решаваат. На крајот, директор, едно прашање кое што се однесува на една реорганизација, не знам колку сте размислувале, но неформално сме разговарале на таа тема. Јавното комунално предпријатие Комуналец има содржи неколку сектори или повеќе сектори, би рекла. Широк спектар на дејности. Да. Има ли простор и можност локалната самоуправа, вие како јавно предпријатие, да се расчле на тие дајности за подобро да се менаджира, но и на некој начин сето тоа да оди во комерцијални цели, заради тоа што на вистина се многу дајности, многу вработени и искрено и најверојатно и тешко се менаджира со сето тоа. Основач на јавното комунално предпријатие е локалната самоуправа. Што значи тоа? Значи се во соработка со локалната самоуправа може да се реши за подобро функционирање на јавното комунално предпријатие и за давање на подобри услуги. Ова што кажавте држи вода, да речем, бидејќи се занимаваме од метење, кроење, косење до гробишта, подигање на отпад, па може би во иднина би дошло и до некое такво решение. Се размислували, се планира нешто, дали сте разговарале? Веројатно во иднина може би дошло во иднина нешто така да се размисла. Во моментов не. Би посакувале ли во вашиот мандат да се случи такво нешто? Ако е за давање на подобри услуги кон граѓаните, да. И по квалитетни. Сигурно. Јас на крајот ви се заблагодарувам за гостувањето во нашето студио. Верувам дека граѓаните имаат и други прашања, но тоа нека биде повод и причина за ваше следно гостување.
И навистина потребно е да им се дадат одговори на прашањата на граѓаните, бидејќи Прилеп е чист град, но може уште почист да биде. Може и заслужува Прилеп. Прилеп секогаш на прво место. Ви благодарам на поканата. Благодарам.